Од удар на гром целосно изгоре куќа во село Косевица кај Македонска Каменица. Повеќечасовните напори на пожарникарите да се справат со огнената стихија не успеале да ја спасат куќата, па таа буквално е пеплосана. Акцијата за гаснење на пожар започна околу 22 часот и заврши комплетно околу 4 часот сабајле, значи наредниот ден, петок сабајле. Наша задача што требаше да ја направиме е да ги спасиме помошните простории што беа во близина на самата куќа, односно шталите со стока и со добиток кои беа затворени, и во тоа успеавме, така да не дозволивме пожарот да се прошири и да ги зафати и околните помошни простории кои што гравитираа околу самата куќа, која за жал целосно изгоре и целосно е пеплосана. Силното невреме донесе огромни количини на песок и друг наносен материјал и во самиот град Каменица, каде се забележени и врнежи од град, но за среќа, посериозни последици не се регистрирани. Невремето кое во доцните вечерни часови ја зафати Каменица, но и поголемиот дел од регионот, би можело да се повтори и оваа вечер, предупредуваат синоптичарите. Повторно ќе има појава на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи. На места процесите може повторно да бидат поинтензивни во форма на невреме со засилен ветер и услови за појава на град. Меѓутоа, сепак процесите нема да бидат толку интензивни како во текот на вчерашниот ден и ќе бидат застапени на помалку места. На граѓаните им препорачуваме во случај на појава на електрични празнења да не престојуваат на отворен простор и под осамени дрвја. Сточарите пак своите стада да ги делат во помали групи со цел да ги заштитат од опасности предизвикани од честите атмосферски празнења. Добра вест е што веќе од утре времето повторно ќе биде стабилно и суво.